Завршина преварувањето во првата кошаркарска лига на Македонија, а со тоа и настапите на женскиот кошаркарски клуб, Клубски патриот од Делчево, единствениот праволигаш од истокот, кој зад себе остави сезона во која приоритет беше разигрувањето на екипата во насока на здобивање на искуството кое ќе им биде потребно на девојките од Делчево во иднина. Оваа сезона со освоеното 6-то место во првата кошаркарска лига жени не можам да бидам задоволен, меѓутоа сепак со постоечкиот кошаркарски кадар кој што е составен од предимно млади играчи, значи најстарата ни беше 98 генерација и беа упрлени од младинскиот погон доста голем број на кошаркарки, можам да кажам дека сум задоволен, не бевме последни, што ни беше главна цел. Пред летната пауза тимот од Делчево одигра пријателски натпревари со екипата на Пирин Темков од Република Бугарија, меѓународен натпревар со кој се означи крај на годинешните активности на екипата. Направивме две утакмици, една утакмица со категоријата 2005 и 6 млади пионерки и со кадетки 2002 и 3. Задоволен сум од нашиот настап, се виде дека кошаркарскиот клуб Клубски патриот има голем потенцијал. Од новата сезона тренерот Лјупчо Петровски очекува многу подобар тим, во кој главен приоритет ќе биде повисок пласман и доаѓање до израз на квалитетите на поединци во екипата. Клубот ќе биде составен од млади кошаркари и кошаркарки предимно од Делчево, а се надевам дека ќе бидеме во средината на табелата и со доста работа, со упорност и ангажирање, мислам дека од Делчево веќе наредната година ќе имаме и репрезентативки, иако и оваа година имаме во кадетската репрезентација на Македонија 2002, значи Камелија Игнатова е земена во поширокиот состав до 16 играчи. А со сигурност можам да кажам дека во Делчево е можеби најголемиот талент не на балконот, можеби и во Европа, а на Ангеловска, та на надпревар од 2005-2006, иако е 2006 година родена, даде 40 коша од 58 наши, каде што ние извојувавме победа и мислам дека најголемиот бисер на македонската кошарка го има во Делчево. Инаку ова беше вкупно седма сезона како клубот од Делчево се надпреварува во првата кошаркарска лига на Македонија. Најголем успех на женската екипа е освојувањето на златниот медал во Купот на Македонија во 2013 година, а во повеќе наврати беше дел и од Final Four надпреварите.